Evo, si se vraćamo od Parelija i duž zavrnama, kakva strika, da nam počeo vrnuti duž li tunel na čekat. I sad ki si prestani, pošto ve letem duše, jaz ki si prodolžam. Siti ovi ki preticov. Sad ti imeni pretica. Ама ке ги стигни, бе. Еве го моторчето, види го. Море тој, светски патник стана. Зараза не биде на ве. Еве, са овде ни джамоите гледам на тумело. Ке превърнуше малце. Браво! Шивајте сите ве претица, ќе ве стигнам пак, шивај! Пак ќе се јавиме во живо. Во Грција со моторчето, светски, опасни. Пај! Чао, не реков.